Во недела, со почеток во 10 часот, ќе се одржи првиот пливачки маратон на езерото Младост. Пливачката федерација даде зелено светло по претходна анализа на техничката подготвеност за одржување на маратонот. Идејата за организација на маратон неколку години поминала безуспешно, па годинава конечно дојде до можност за нејзина реализација. Неколку пати се обидувавме, меѓутоа не успеавме, не е запозната јавноста пошироко. И сега цврсто решивме затоа што се созреа условите за да го одржиме овој прв велешки пливачки маратон на највисоко можно ниво. Всушност, Купот на Македонија е една од причината што цврсто застанавме и решивме да го организираме. Купот на Македонија всушност се одржува во 5 града кои што имаат слични услови, а тоа е Дојран, Преспа, Велес, Охрид и Козјак. И ланската година првпат се одржа во Дојран. Рековме оваа година и ние да се приклучиме и тоа го направивме. Пред речи си еден месец се одржа пробното пливање, кога професорот Бошко Трапевски од Хавадарци, инаку искусен пливач и долгогодишен учесник на маратони, потенцираше дека Велешкото езеро располага со сите услови за одржување на една ваква манифестација. Организаторите вела дека ќе бидат запазени сите пропозиции за одржување на првиот велешки маратон. Трката ќе ја водат најискусните што се во моментов во Република Македонија. Директор на трката ќе биде професор доктор Димитрија Поповски, еден од најреномираните тренери по пливање во Македонија. Делегат е Јане Карајованов, а врховен судија ќе биде Сонја Домбаловски, една од најдобрите пливачки своевремено во Република Македонија. Во трката ќе учествуваат 55 спасители и 20 кајакари. Спасителите се од редовите на безбедност на вода на Републички Црвен Крст, кои поголемиот дел ќе бидат од Обштинската организација на Велес. Во недела ќе се плива во круг, чија должина изнесува 2,5 километри. Патеката е дефинирана. Пливањето е во три категории, 2,5, 5 и олимписка дисциплина од 10 километри во машка и женска конкуренција. Поставувањето на патеката, техничкиот дел комплетно кајак клубот Бабуна, во однос на боите, котите за вртењето, ова платформите за старт и цел, како што кажа Илија, стартот и цел да ќе биде на плажата пред хотелот Романтик, кај клубот Бабуна ќе учествува со 20 на луѓе и 20 на кајаци, така да се надеваме дека ќе имаме успешна манифестација. Воедно јас ги поканувам сите граѓани на Велес во што поголем број да дојдат и да го видат овој несекојдневен настан. Општина Велес е еден од поддржувачите на маратонот. Градоначалникот Чадиев потполно ја поддржува идејата за организирање на истиот, најавувајќи дека намерата е маратонот да прерасне во традиционален. Од идната година ќе биде традиционален маратон, зашто ќе одвои Општина Велес и посебни средства од буџетот, со тоа што ова ќе се, со тоа ќе се зголеми и бројот на учесници, но и ќе ја потврди нашата сериозност во намерата да вложуваме во пливањето како спорт. Исто така ќе потрошиме известна енергија за средување и на околината на езерото Младост. Пријавувањето на кандидатите за учество е во тек. Истото се одвива на веб страните на јавното предпријатие Јасен и Пливачката федерација. Маратонот се организира од страна на Обштинската организација на Црвениот крст Велес, Безбедност на вода и кајак клубот Бабуна од Велес, а под покровителство на Обштина Велес и Пливачката федерација на Република Македонија.